Изложбата на стрит фотографии под наслов Скопјани, која што е отворена во галеријата на Архитектонскиот факултет во Скопје, е само продолжување на интересот за градот и луѓето во кои што живее. Фотографиите се настанати во последните десетина години на фотографот Александар Контев, а основна цел е да се даде еден сублимиран коментар за животот кој се одвива на улиците на градот. Иако тоа е едно субјективно гледање, времето полека но сигурно ќе ги претвори во документ, изјавува Александар Кондев. Се спреми материјалот за моите сограѓани скопјани, кои јас многу си ги сакам, без разлика од кое маало се, од која населба се, дали се од Високо, од Водно или се Ниско, Топана или Чаир. Сите се тие мои скопјани. Последните години се посветив да ги фотографирам во амбиентот на нашиот град, најчесто во центарот. И оваа изложба е фактички поставена за нив, но и за студентите на архитектура, зашто Скопје е една голема сцена која ја креираат бившите и идните студенти од овој факултет, а во нејзе граѓаните се учесници или на таа представа. И Скопје е слободно 80 години, Скопје изгради многу убави работи и институции, имаме театри, имаме опера, балет, имаме факултети и овие проблеми што се јавуваат, фактички само се показател дека градот е жив и дека нонстоп функционира. Стрит фотографијата е фактички терминолошка замена за поранешниот израз лајф фотографија. Фактички таа беше фотографија која се појавуваше во весниците и во ревиите. Бидејќи печатарската индустрија веќе скоро ја нема, тие часописи изумреа и сега стрит фотографијата стана сопственост на сите. Денеска со телефоните секој може да снима, разликата е само кој што гледа и кој како гледа. Во селекцијата беше посветена на амбиентот. Она што нонстоп се менува во Скопје. Второ, се посветив да ја видат разноликоста. Што се во Скопје оди по тротоарите и по улиците. Трето, да видат дека Скопје е убаво, дека имаме сретни луѓе, да станеме хумани и да го сакаме градот. За 80 годишнината од ослободувањето на Скопје, Кондев заедно со скопјани му подарува фотографии од секојдневието.